кажат, луѓето вози ова, вози она, е, тоше вози. Еве не во предвечерието на празникот од сечување глава на светиот Јован Крстител, 10 септември 2011 година, каде што во нашата Македонска православна црквена општина, посветена на светиот Таумофридски чудотворец во Малме, ќе одбележиме празникот и јубилеот 20 години од самостоноста, независноста на Република Македонија. Црквата и државата секој пат биле заедно, па ете и во оваа прилика, ја имаме таа чест да на сите наши верници, на сите наши граѓани, кои што живеат во оваа земја, веќе после онаа славија која што се случи секаде во светот, да и ние овде во нашата црквена општина се приклучиме и го одбележиме тој 20 годишен јубилеј од осамостојањето на нашата татковина, Република Македонија. Се сеќаваме на тие времења кога ете имавме таа можност и да гласаме за самосталност. Вечерва ќе бидат овде со нас еден дел од нашите луѓе кои што го почитуваат тоа дело, но треба да бидеме горди, да му благодариме на Бога што не удостои Господ Бог како генерација да можеме да го доживееме тоа нешто како народ, како црква, да можеме да го одбележиме, односно да се избориме за тоа да гласаме да биде самостална Република Македонија, еве на 20 годишниот јубилеј повторно да можеме да се подсетиме на тие денови и во тоа време. Се сеќавам на 8 септември, односно 9 септември утредента и на 8 вечерта бија камбаните на Македонската православна црква во 1991 година. А еве и деновиве, на 8 имавме и благодарствен молебен во сите храмови на нашата Македонска православна црква, Охридска архиепископија, не само во Република Македонија, туку секаде во светот, бија камбаните и ќе бијат повторно и секој пат, се додека постои векот и светот, за нашата света црква, за нашиот благочестив народ, без разлика каде и да живие. Во тоа нешто не треба да заборавиме дека патот не е изоден и не е завршен со признавањето или независноста на Република Македонија. Ни престои пат, ни престои уште признавање и одење кон европското семејство кое што се стреми и нашата држава, а и признавање на нашата света Македонска православна црква. Затоа и нам како генерација и оние генерации кои што доаѓаат после нас не треба да застанат тука, туку треба да одат достојно, свето, онака како што оделе нашите предци во онаа време. Во овој 20 годишен јубилеј сите ние му благодариме на Бога што сме како генерација, но има и такви кои што се бореа за тоа нешто, а не доживеа да ја видат ни самостојността на Македонија, а некои учествуваа и во одлуките и донесувањето или гласањето за самостојност на Република Македонија, денеска не се со нас да го одбележат твоје 20 годишен јубилеј. Се во вечноста, односно преселени од земниот во вечноста, и нека Господ Бог и нив ги сели во местото каде што се душите на праведниците, а нам да ни даде, како што реков, и сила и можности да го продолжиме патот по кој што треба да одиме. Во таа борба и во тој чекор, во тој од и нашата црквена општина овде во Малме, со својот нов храм, кој што ете пред 8 години се поставија темелите, некаде на 18 октомври 2003 година, кој што веќе е делумно подготвен од надвор за светите богослужби, а ни преостанува внатрешното средување, уредување, ни преостанува иконостасот, иконите, подот, внатрешно мотерисување на црквата, и ако Бог даде и фрески да се постават во нашата света црква, ги повикуваме сите благочестиви христијани кои што имаат можност и желба, вера и дар да подарат свој дар, да вложат, за да можеме за околу 2 милиони шведски круни кои ни недостасуваат во овој момент, или 200.000 евра, ако може да се каже во евра, да се пријават и на некој начин да помогнат сите заеднички да го завршиме овој свет храм. Ние знаеме дека тоа ако е Божја волја, Бог ќе најде пат и решение како тоа да се заврши, но ете ќе се молиме и ќе повикуваме пред се на љубов, на заедништво, на почит, на респект, на заедничко живење, на почитување,
на чување на верата, на јазикот, на културата, без разлика каде и да се наоѓаме. Во тоа име ве повикувам да го поддржиме и да ја чуваме Светата Црква наша, да ја чуваме татковината наша, да го чуваме јазикот, песната, орото кое што и вечерва се надевам дека ќе дојдат луѓе и ќе го доживееме тоа од во живо овде во нашата црковна сала која што имаме, која што е подготвена да ги прими сите гости кои што ќе дојдат. Очекуваме дека ќе дојдат и од другите народи и народности кои што живеат во Македонија, а кои што ја почувствуваат како своја земја, иако живеат далеку од својата земја, а тоа верувам дека ќе се уверите и со вашето присуство овде, може би со камери или со фотографии и со во живо оние кои што ќе дојдат овде вечерва, ќе видат дека ќе имаме луѓе од сите народи и може би од некои нашите комши кои што не почитуваат како народ и како црква. Нека ни е честит јубилеот кој што денеска го одбележуваме ние како црквена општина, а односно се одбележа веќе, а септември и крајот на годината е оставен за славење, но да не се заборавиме во тоа славење, да направиме и добри дела, затоа што како црквена општина е престојата нас уште многу слави и славења, а тоа е 2013 година, каде што ќе одбележиме 40 години од формирањето на црквената општина и целта на нас како црквена управа, како парохиски свештеник, на нашиот митрополит европски господин Пимен е целта и на верувам дека и на нашите верници и на нашиот свети архиерејски синот начело со негова блаженство архиепископ Теофилски македонски господин Стефан да 2013 година кога одбележуваме 40 години од формирањето на црквената општина да биде црквата и подготвена за осветување. Верувам уште еднаш и молам и Свети Наум и Свети Климент и сите нас и сите свети да Господ Бог не соедини, ни даде ум, разум и не повика да се вложиме кон тоа славие и да го подготвиме и тој јубилеј, да биде достоен, а најголемото нешто ќе биде во колку ја подготвиме црквата да биде извршено големото осветување на нашиот свет храм. Но тоа пак ќе речем, не зависи од нас, зависи од љубовта према Бога, зависи од нашето однесување према Бога, од нашиот светите свети наум. Иако веруваме во Бог, иако е Божја волја, ќе го доживееме и тој ден. Честит јубилеј, 20 години, самостојност на Република Македонија, да живее Македонија, да живее Македонската православна црква, да живее македонскиот народ и сите народи кои што живеат во Република Македонија и надвор, а ја почитуваат Македонија сега секогаш и во сите векови. Амин. Праша ли ти ке, мајка ти, жана? Праша ли ти ке, мајка ти, но ке ти даде за мене, жана? За мене, Ѓорѓија, Меглија, но ке ти даде за мене, жана? За мене, Ѓорѓија, Меглија. Синоќа сум ја слушао, жанам, мама на тате што ме е. Синоќа сум ја слушао, жанам, мама на тате што ме е. Ne vedi chi dai mancia, e la
Dragana, Đorđija, Nenada. Do devet je ti da ima žara, Nenada, Đorđija, Nenada. Slavime u imetu na našu državu, u imetu na
8. септември, денот на нашата независност, 20 годишен јубилеј. Треба да сме горди и да ни е чест што ќе прославиме овој ден. Боже мили, да сме здрави живи, да славиме 30, 40 и 50. Што подолго, што повеќе, тоа е ден. Значи, има една цел за која што сум тука. Благодариме на господинот Трајан и некоја топлива која што на нивна погана сум и јас вечерот тука со вас, а и вие сите заедно со мене и со мојот оркестр Пипто Цакупакум, така ги крстив јас. Морам да ги пофалам и нашите кошаркари. Ова вечер малку закаснав со половин час. Шлакајте и жените, не само мажите, е, ама! Лаков успех не сме имале никој пат јас успех. Така ли, Тетин? Јас и Тетин мислам дека ова вечер бевме најватрени. Она што се вика... Абе, ма телевизор не ги скршиме се малку. Али знаевме дека ќе победиме. Знаевме. Словенија, е? Словенија, ма ништо, Македонија, Македонија. Ајде да не зборам добро. Ајде, бате, ајде! Затоа сум дојден тука. Леди, ќе одеме вака нешто малку да се загрееме. Ама да не прегрееме до рани 10 часа. Така? Шова, те, чуема дома тера, телевизија и Орбис. Малку пивце, малку пивце. Или медиот, кој се праве. Ке бееме се што. Ајде, за тена телевизија. Се што ви на вас здраво. Некој ќе почнеме со една моја песна. А после тоа, ние сме тука со мојата. Ноги, ноги,
gruba, nema komu da se raduva. Solzi vreli neka presuša,
tanta melodia. Kako te ima da zaljubim i po tebe pamet izgubim. Kako te ima da zaljubim i po tebe pamet izgubim. Kažeš i mi ti, i da si te zvoro i povedu bavi mi. Meri ti stiga moja ta starost, kažeš i mi ti, i da si te zvoro i povedu bavi mi. Oh,
Thank you.
Thank you.
pusti svi šta ostavi. Припремите вашите лотарии. Додека вие се припремите, јас сакам да ги прочитам нашите спонзори за оваа вечер. Отвори го таму, не. Благодарение на нашите спонзори, пицерија Ресебера, кој ни помогна во кујната. Вешарк исто така ни помогна во кујната. Албатурс ни подарува една автобуска карта за Македонија. Ресторан Плака
Казабланка од Трелеборг ни подарува, односно во плаќа нашиот гостин од Македонија, ова гостување. Марко Грил ни подарува еден телевизор за лотарија. И многу други лотарији оваа вечер. Тука имаме озијете на исто лотарија. Поправка на Чевлит, кондури, ова изгледа склопски нешто, кондури. Во Битола Чевли се. Во вредно за 300 круни. Исто тука имаме Ансик Бекландинг од Салон Харена. Ќе видиме колку вредност. Сега мислам оти сте готови со лотарите. Почнуваме со првата лотарија. Јас, пошто имаме таков обичај за влечење на лотарија, да не мислиме оти местено сето ова, секој што ќе дојде да е извлече лотаријата и да ја прочита. Јас да немам ништо со лотаријата. Е, пак ќе биде местена, што викаш, али... Еве сега, пошто трај, ова е Таленија од Гетеборг. Не верувам да е местна лотаријата, нека извлече. Thank you.
Едно, едно. Само барабани. Менте, от тебе барам помощ. Колеги, от тебе, ама пазимо се. Дайте ви, но сите нека пия. Сите жени, соме не спия. Чичо, рад се пушта.
možda snak mi duša, ne se mislim da me ljubiš, ovi čičo vreme to gubiš, le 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 le, vidiš, a te, a so tebe, bez da me snajde, le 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 le, vidiš, a te, žave čičo spasimo fajde.
Republika Brazilina, Možnički, Otmanje Hrvatske, Gide Orkestra, Tito, ne razbiraš. Posada vada, studena, studena, o, prečeš vaša, šalena, posada vada, studena, studena, o, prečeš vaša, šalena, stavena iz dede, stoli, stoli, odbira ćeš vaša, šalena, stavena iz dede, stoli, stoli, odbira ćeš vaša, I'm
da imam sam ja. Ja podaj mi nosi kosi, sakam da imam sam ja. Kad se more pažam ja,
žena, nevjena malo na sve na. Yeah.
ти.